реакции на овие изјави на Заев и од новинари, професори и граѓани. Една од нив и на професорката Ванковска која вели, ако на таткото Димитров не му успеа синот на добар пат да го оствари неговиот бугарофилски сон, патриотите зафатени со родентенски забави и ифтар. Социјалдемократите го остваруваат она за што ги обвинуваа ВМРО-вците. Жал на Македонија, гледајте зошто сега не сме државотворен народ. Затоа што имаме вакви лидери, прислужници, се вели во статусот на Ванковска. А денеска во студиото во овој информативен блог го имаме историчарот Александар Стојчев и благодарам што се озвавте на поканата. Можевме да чуеме дека премиерот Заев најави дека имало консензус за некои прашања. Еве вие сте историчар, како вие гледате на ова што Заев го порача од Бугарија? Вака, националната историја на македонскиот народ е единствена и неделива, што подразбира дека нема ниту еден дел од националната историја на македонскиот народ и на Македонија, кој што Македонија би можела да го сподели со некоја друга држава, па во случајот ниту со Бугарија. Дека тоа е така, сведочи Илинден 2 август 1903 година, националната револуција на македонскиот народ и на припадници на други етнички заедници, религии, кои што во 1903 година немале, не само што немале никаква поддршка од соседните држави Бугарија, Србија, Грција, туку жестоко биле спречувани, односно опонирани, превенирани да ја изведат револуцијата преку вооружено востание за исполнување на вековниот сон на македонскиот народ за слобода и собствена држава. Дека тоа е така, дека е националната историја на Македонија единствена, е најдобра потврда 2 август 1944 година, особено во однос на Бугарија, која е од 1941 до 1944 година во блокот на Хитлеровата коалиција и се бори против македонските партизани, односно се бори против целите за создавање на македонска држава. Астом 1944 година е континуитет на Илинден 1903 година. Од 1944 година до 1991 година се градат институции во тогашна Република Македонија во состав на федерација, но се градат сериозни институции по примерот на Институтот за национална историја, кои што ја истражуваат и пишуваат националната историја на Македонија базирано врз факти. Оттаму се илузорни и смешни обвинувањата од некои личности, да не ги наречам историчари, бидејќи не е сериозно оно што го кажуваат, дека Македонија треба да престане да фалсификува историјата и во духот на некаква... Еве да речеме и да се во право, нели? Еве да речеме во наводници. Тоа значи дека треба сега да закопаме се што досега сме го знаеле за Македонија, да ги фрлиме сите учебници и да пишуваме историјата како што сакаат соседите. Така излегува. Видете, и тоа е неможно, неизводливо, бидејќи ние сме немале долго време собствена држава, што значи дека сме немале институции. Денес имаме државен архив на Република Македонија. Но документација за постоење на македонците, за борбата на македонскиот народ за собствена држава е длабоко ставена и во депоата, не се многу објавува, но ја има во светски центри дипломатски, во архиви држави, значи и во Бугарија, и во Србија. Друго е прашање колку е таа достапна. Во Турција. Така да особено е важно да се каже дека македонската историја е единствена, национална историја зборуваме. Во друг контекст може да се каже заедничка историја во смисла на балканска историја, каде што се и други балкански народи, не само Бугарија. Заедничка европска историја, заедничка евроатлантска историја во смисла на патот кој што го одиме према евроинтеграциите, но не на актуелната политичка ситуација. И во минатото сме имале слични некакви предлози за одбележување заедничко со Бугарија на Илинден. Илинден нема ниту еден факт кој што сведочи дека бугарската држава, бугарската политика во 1903 година дала некаков придонес за македонската вооружена борба. Имено фактите зборуваат нешто сосема спротивно. По донесена одлука во јануари 1903 на Солунски конгрес на Македонската револуционарна организација да се крене вооружено востание. Тоа го дознале конзулите на големите сили во Солун. Тие веднаш реагирале, особено Русија, и ја на некој начин условиле Бугарија во ниту еден случај да не им дава поддршка на комитетите, односно на револуционерите од Македонија, бидејќи тоа Русија ќе го смета како атак против незината политика. И таа министерот за надворешни работи на Русија, грофот Ламсдорф, го повикал амбасадорот на Бугарија во Русија и му
кажал дека Русија нема да дозволи ниту еден руски војник, ниту една рублја да бидат потрошени на евентуална војна на Бугарија против Турција. Сега, парадоксот е што и на таква една политика на Русија, веднаш бугарската влада го уапсила целиот состав на Врховниот македонски комитет и фактички го забранила неговото дејствување. Им се заканила на вооружените формации бугарски, на регуларната војска и на полиција, дека најжестоко ќе ги санкционира доколку се вклучат во помагање, односно во било какви дејства вооружени во востанието кое што е изведено во Битолскиот револуционерен округ, каде што е избран посебен штаб. Има документи, има се ова историја. Ја донесов оваа книга. Оваа книга е како корпус на документи поделба на Македонија во Букурешт 1913 година. Ги обединува сите значајни дипломатски моменти кога се решавало за македонското прашање. 903 година е година кога македонскиот народ, Македонската револуционерна организација го крева вооруженото востание свесна дека нема воена сила да ја порази Отоманска империја, но бидејќи дојде работата до крај, девиза смрт или слобода, се решава да се крене со оружје во раце за да се каже не на дотогашната тиранија и да се прати еден силен глас во Европа и во светот дека македонскиот народ се бори за сопствена држава. Сега излегува не е така. Да, и од друга страна, кога е во прашање Бугарија, Бугарија води една друга политика. И тоа востание, да се вратам, 1903 година, е кренато главно во политичка програма која се базира на одлуките на Берлинскиот конгрес од 1878 година. Член 23 и член 62, кои предвидуваат своевидна политичка и културна автономија, верска автономија за Македонија. Бугарската политика, која што е од 19 век, па речиси се до ден денес, и денес најголем национален празник на Република Бугарија е 3 март, со асоциација дека се слави Сан Стефанска Бугарија, која што е 3 март 1878 година, е договор во Сан Стефано, Сан Стефански договор помеѓу Русија и Турција, со кој што е создадена голема Бугарија, вештачка творба, која што 3 месеци требало да биде администрирана од Русија, а која што ја инкорпорира цела територија на Македонија во свој состав. И не станува збор за признавање на македонци како посебна нација или како посебен народ, иако македонците во Руско-турска војна 1878 која претходи на овој договор, со голема предаденост, храброст, учествуваат во војната, во борбите, зашто се и одликувани од рускиот цар Константин Везенков, плејада македонци, Иван Робев, Ѓорѓи Пулевски, кои што добиваат медали, ордени за храброст, а од друга страна ја наоѓаат својата татковина неослободена, односно покорена од една нова вештачка творба. И таа политика на Сан Стефанска Бугарија фактички се провеува во еден дух на меѓународни односи на Балканот, кој што ја потикнува Бугарија да води една политика негаторска према македонскиот народ и према македонската нација. Затоа уште еднаш ќе повторам, национална историја на македонскиот народ е единствена и неделива, несподелива со ниту една држава, најмалку со Бугарија, која што најмногу го негира идентитетот македонски, постоење на македонскиот народ, национално малцинство. Ќе бев среќен доколку имавме прилика да слушнеме на овие најактуелни избиднувања во политиката, мислење на македонската национално малцинство во Бугарија по овие теми. Не знам дали забранетите партии и така натака и така натака. Навистина од друга страна, не треба да се биде да речеме затворен во смисла на подавање на рака и соработка со соседи, со добро соседство. Па ќе истакнам само еден пример. Ние во 2003 година, значи во Македонија го одбележавме вековиот јубилеј, 100 години од Илинденското востание, заедно со помош на Република Турција, која што на поницки нивоа испати своји представници во Македонија, ни го отстапи црешовото топче на 3 месеци, значи тоа ни беа противници во тоа време и немало никаков проблем, но многу е јасна позицијата на која страна е односна држава која учествува во прослава. Бугарија е добредојдена секако како гостин кој што ќе ја признае својата денационализаторска, асимилаторска улога и политика во тоа време, ќе ја остави зад себе, а сега ќе се поздравиме, ќе тргнеме збиено со искуства нивни, со искуства на други народи и ние имаме што да споделиме, не сме само за да земеме од други држави и народи искуства, така да во еден европски дух се спомнува често пати Македонија е и од античко време најстара држава во Европа. Значи географски, геополитички е неоделива од Европа. И на некој начин природно се разбира со една
дипломатија, со една политика која што во ниту еден момент нема да ја загрози да го загрози чувството на гордост на македонскиот народ, македонската нација, но и на граѓаните на Република Македонија кои што се од друга етничка припадност или верска припадност. Сега слушнавте, вие сте историчар, се базирате на документи, на факти, како што се во оваа книга, на точни бројки, на точни документи, а сега слушнавте дека е поканет Бојко Борисов на Илинден да дојде во Крушево и токму тука да биде потпишан тој договор за добрососедство во кое што се уште не е откриено што се договориле по тие 4 точки, но според изјавите од господин Зоран Заев можеме да наслутуваме, нели? А од друга страна не слушнавме ниту една повратна таква изјава од Борисов. Апсолутно е за поздравување доколку се тезите, односно ова што го истакнав, дека Бугарија ја признава својата империалистичка политика во 903-та, на некој начин тоа би било соодветно и извинување и поклонување од страна на бугарски високи државници. Но мислите дека тоа ќе се случи? На македонските жртви, па не верувам. Не слушнавме некако така. Не верувам бидејќи стекнав впечаток дека малку и бугарската страна беше изненадена од понудата на македонската страна, така што тоа го и кажа имено председателот на бугарската влада, дека не било планирано да се полагаат венци на споменикот на македонскиот цар Самуил, туку е веројатно на барање од некои други страни. Така да, апсолутно, она што го истакнав, значи, сме отворени како народ, како нација, како држава, да поканиме гости од цел Балкан, бидејќи, пазете, Илинден е единствено востание национално македонско кое што ја прави Македонија држава и која што ги прави македонците македонци. Тоа го знаат на балканските простори од време на поранешна Југославија, учеле, изучувале, па именно прв празник, национален празник на државата, со првото решение на АСНОМ, едно од првите решенија е дека Илинден се прогласува за национален празник на Македонија. Се оведува македонска држава, се оведува македонски јазик. Илинден, ако на некој начин некој има идеја да ги сближува, да, Илиндените од Илинден 903-та, тогаш ќе треба да го сподели Илинден 944 година. Што правиме во таква ситуација? Зарем е тоа заедничка историја? Како што беше истакнато во претходните прилози, страдањата на македонските партизани, борци за национална слобода, па не само македонци, туку турци, албанци, кои што во голем број загинаа во судирите 44 година и 45 година. Ова на некој начин, да ви кажам, наликува на една пропаганда, односно една смислена, но се уште и од другата страна јасно им е дека немаат историски факти врз кои би се базирала таквата теза, па сосема логично е од таму што единствена изјава до сега од под наводници историчари од Бугарија во контекст на посетата на премиерот на Македонија на Бугарија е изјава од Божидар Димитров, кој што и не е историчар. Тој е најголем антимакедонец кој што негира се што е македонско. Негова идејата за името на Македонија. Да, пред таа изјава имаше една изјава во сосема еден логичен контекст од председателот на Бугарската академија на науки и уметности Воденичаров, кој што со Македонската академија на науки и уметности минатата година започна еден процес на, да речеме, подобрување на клима во научните кругови во однос на истражувања на историја на Македонија и Бугарија, и тоа е сосема во ред да се одвива историска дебата во научните кругови. Ние имавме еден симпозиум во Битола, од кој што произлезе и еден зборник, во кој што сосема аргументирано и, да речеме, без некакви обструкции се објавени тези на македонските историчари кои говорат дека македонската национално-ослободителна и револуционарна борба од 1878 година е независна и самостојна. Не е бугарска. И Бугарската академија нема проблем со тоа. Би било интересно да ги чуеме и реакциите од нивна страна во однос на да речеме. Уште ова да го кажам за Илинден. Илинден 1903 година се до времето по Втора светска војна, имено до 1963 година, секогаш бил гледан како едно востание, што имено така и треба врз научна аргументација.
Во периодот по Втората светска војна Тито и Димитров има договор во кој што фактички малку недостасуваше време во една форма на Балканска федерација да се обедини Македонија, односно македонците во Пиринскиот дел на Македонија, да се сплотат со своите браќа од Вардарскиот дел. Има културна автономија, разни придобивки, се признаваше македонското национално малцинство во Бугарија и сега по завршување на тие добри односи веднаш стапи на сцена една нова теорија, односно продуцирање на теории за своевидно заедничко илинденско преображенско востание кое што е изведено пак од бугарскиот народ, односно бугарската нација, што исто сосема спротивно на фактите, бидејќи преображение, односно преображенско востание е востание кое што е кренато во Одрин, односно на планина Странджа, на 19 август, кој што е празник Преображение, и сосема различен штаб има, сосема различни цели на действување има во 903 година и никогаш не е доведуван до 1963 година во контекст на Илинденското востание. Илинден е ореол на македонската борба, организирано е, снабдување со оружје, санитетски материјал, психолошки, теоретски подготовки на македонските револуционери се правени без подршка на ниту една држава во 1903 година. Ако бугарската држава се оградила од Илинденското востание во 1903 година, тогаш нема што да бара во денешни услови да чествува заедно со Македонија. Може да дојде само како гостин, но еве да истакнеме и факт дека на страна политиката државна има голем број на припадници на револуционерното движење македонско кои се бугари по националност. Ќе спомнаме само Христо Чернопеев, кој што е бугарин, кој што загинал за идеите за слободна Македонија. 1915 година, кој што е член на Централен комитет на ВМРО, значи една личност која што е бугарин по националност, а која на некој начин ја поддржувал борбата на македонскиот народ, се борел заедно со македонците, го положил својот живот фактички за слобода на Македонија, а од друга страна политиката никогаш ништо добро не само што не и донела, туку и реално во плановите на бугарската држава никогаш не било создавање на Македонија како автономија, како држава. Особено еве за оваа книга кај што е Букурешки договор. 1912 година Србија и Бугарија подпишале таен договор на 13 март 1912 година во кој што се договориле како ќе ја делат Македонија, кои зони се спорни, кои се неспорни. Спорните зони од Црн врв кај Крива Паланка до манастирот Губавец на Охридско езеро, кои што ќе се делат, а северно од Шар планина и источно од Рила планина се неспорно српски, односно бугарски. Од друга страна, тоа е она што е во тајниот договор. Од друга страна, упатиле повик до македонците и до другите народи, но главно до македонците, да востанат, односно да се мобилизираат на нивна страна во војна против Отоманска империја, под ултиматум испратен до Отоманска империја да се исполни член 23, односно 62, односно да им се даде автономија на Македонија. На некој начин изманипулирале со еден ефектив, околу 75.000 македонци војуваат во Балканските војни, но исто што е забележано во документите, особено во извештајот на Карнегиевата комисија, која истакнува дека недовербата секогаш била присутна помеѓу македонските комити и бугарската влада. Бугарската влада секогаш се плашела дека македонските комити ќе и донесат меѓународни компликации. И свесно, за да не бидат сведоци македонците на поделбата на Македонија, која што беше малку позната во јавност, но веќе договорена според договорите, беа испратени наместо да војуваат кај своите села и огништа во Македонија, свесно беа испратени во Тракија, на Чаталџа, за да не бидат сведоци на поделбата на Македонија. За крај само уште едно прашање. Доаѓате од филата на науката, од научниците, од професорите, од луѓето кои што се бават со документи. Како ќе прокоментирате доколку денеска сега некој ви дојде, треба да пишувате учебник по историја како што се пишувале многу книги и политиката да ви диктира што треба да напишете во учебникот? Видите, тоа е дисквалификација на научната работа воопшто, значи на европско светско ниво, дисквалификација на сето она што генерации историчари, научници во Македонија го создадоа како јадро за национална историја на Македонија, и не може да биде добро, ниту пак може да биде употребливо историско четиво кое што на некој начин не го пишувал историчар.
доколку се сериозни намерите да се интервенира во однос на историските писанија, односно учебници, тогаш може да се прават одредени интервенции само во методолошка смисла, односно во унифицирање и во испорачување на учениците, односно на оние што треба да ја учат, една унифицирана историја која што веќе е напишана. Само треба некои работи можеби да се усогласат, кај што има разлики, но да се пишува историја која што не би му се допаднала на нашиот сосед, која што би претпоставувала сериозно дека од 41 до 44 година ние не можеме да го избегнеме фактот дека бугарската држава била окупаторска во Македонија, дека бугарската држава била во фашистичкиот блок, дека целата таа влада фактички била во услуга на еден фашистички систем, режим, нацистам од Германија, фашизам од Италија, но дека била во таа оска и во услуга фактички на целите на фашизмот. Тоа е нешто што не може да се не може избрише. политичарите да ја пишуваат. Не само да се избрише од книга или од споменик или од, значи, јас сум апсолутно за тоа да не се интервенира во нешто што постои како такво некаде како артефакт на теренот. Значи, ако има некој споменик каде што пишува дека не може се договор фашисти, на кафе да го против промениш. фашистички, па ние што треба да направиме сега, има еден број на споменици во Скопје каде што се одбележани места каде што се загинати македонски борци, партизани и мажи и жени, и на кои што пишува дека од фашистичките фактички окупатори се убиени. Па сите документи кои што ги продуцира македонската политичка и воена елита во текот на Втора светска војна завршуваат речиси со слоганот смрт на фашизмот, слобода на народот. Како сега зарем ќе влеземе во тие документи да ги бришеме? Да бришеме Тоа се. не едноставно не изводливо. Так. Ви благодарам многу што одвоивте време да бидете гостин во овој блок на вести во телевизија Нова, да разјасниме зашто станува збори дека ова не е толку едноставно, дека е сериозна работа и не треба да се играме играчки со неа. Многу сериозна и само ќе дозволите, значи, иако е македонскиот пристап секогаш бил низ историјата екуменистички, космополистички, значи во духот на обединување, едноставно оваа тема не смее да остане или да биде во рамките на елитизмот, односно на луѓе кои што во одреден момент имаат моќ или позиција да може да влијаат сериозно на целиот процес. Така, ви благодарам многу за гостувањето во овие вести. Со овде ќе ги завршиме овој блок на вести, но назад сме во студиото веќе во 17 часот. Мисекот на целиот ден телевизија Нова ќе разговара со експерти, со професори на оваа тема за да разјасниме што тоа точно се случува. Останете на фреквенцијата на телевизија Нова.